нема за кој да гласам. Има за кој да се гласа. Има, тука се демократи, кои се честни, поштени, со работа и животно искуство и кои што сака добро за сите нас да направат. Има, само некој не сака да види. Значи, ако не одиш на гласање, си крив. Но ако одиш да гласаш и гласаш за погрешни и повторно гласаш за истите, тогаш си соучесник, се разбира, во уништување на нашата убава Македонија. Дали конечно во Македонија се најде влада која престана да им удоволува на бугарите? Што мислите вие околу се ова? И дали бугарските барања впрочем имаат крај? Видете, во Македонија сегашната власт вели дека сакале демек да ги внесат бугарите во уставот, но со одложено дејство да се гарантира Европската унија да гарантира дека ние нема повеќе да бидеме оценувани од бугарите. Но во Македонија можам слободно да кажам дека нема влада таква и нема ни да има се додека се на власт да поменетува и со нивните потронски приврзоци, вклучување тука и во власта сега што се знаме и влен. Значи, треба да разбериме на работа. Овие луѓе се политичари и нив само ги интересира што подолго да останат на власт, што повеќе да дојдат до некои си тендери и така натаму, да си ги вработат своите фамилии, да си вработат своите послушници и да дојдат до пари, до богатство. Како што кажав и се разбира што подолго да останат на власт. Јас не гледам тука, ние како демократи предлагавме и предлагаме да се укине историската комисија, власта што е на власт начело со ДПМН. Тие ја сменаа комисијата, а кажуваа за време на избори дека друго ќе направат, дека ќе се спротистават на бугарите, ствари нема од тоа ништо, поточно на бугарската држава, која што не понижува со децени. И ние предлагавме да се укине комисијата историска, нема што ние, македонскиот народ и Македонија, да се докажува македонските граѓани дека дали сме ние македонци, колку време постоеме, дали имаме свој јазик, не ни ја признават историјата, да, имаме историја и со такви луѓе не треба ни да разговараш, ни да имаш преговори и договори, нека ги прекинат договорите. Европската унија ти вели внеси ги бугарите за да продолжиме понатаму. Тоа е нивниот услов. Но не значи ти дека треба секојаш да ја слушаш и Европската унија. Европската унија си има огромни проблеми. И пак ќе кажам и кажувам секојаш, Европската унија прво направи голема грешка што донесоа закон да имат консенсус од 27 земји кои што се дел на Европската унија да гласат, ако една не гласа ништо не може да му помени. Не е само за проширување на Македонија или за проширување на Европската унија и од други да метнат други држави. Значи, во Европа се борат пратеници, европски пратеници во парламентот, тоа да се промени. И тоа го нема нигде. Тоа ми изгледа мене како некоја диктатура. Зошто е диктатура? Како може, ние имаме 120 пратеници, ако еден не гласа, не може да ти помени закон. Не можеш да се сложиш. Тоа го нема нигде, бе луѓе. Во која држава го има? Тоа го има само во диктаторски држави, фашистички држави, а има некои држави такви во светот, кои што владее некоја како сега што беше конкретниот случај со Сирија, со Асад и така натаму. Значи, ние треба да разбериме. Не му веруваме ни на ДПМН, дека еден ден нормално и ќе ги вметнат и притисок ќе си добијат од Европа и ќе го направат тоа. Но ако имаш чист став како демократи, како јас што зборувам, се распушта историската комисија, точка, се прекинуваат преговорите и се повикува Бугарија како што ние повикуваме ко демократи, да земат, да се извинат зашто не признаваат македонската нација како македонски народ, вештачка творенина измислена од Тито, не знам што, културата не ни ја признават, и јазикот, и ти седиш со нив и се договараш. Зато не му верувам на ова влада, на ДПМН. Зошто формира нова комисија? Зошто си ставија своји луѓе? За да ни ги јадат парите од буџетот по не знам колку илјади евра добиваат на тоа. И тие истите кои што се бунеа, се
некои професори, наводно експерти по историја, појма немаат од историја, сега се дел од таа комисија. Што ќе разговарат? Еве ги прашувам, што ќе разговарат? Па зато- Ќе се докажуваат дека сме македонци? Па затоа велат, ако сакаш да не се договори за нешто, создади комисија. Види, значи, просто кажано ова што го кажав, тоа е вистина и тоа ме боли и затоа ние се бориме. Се бориме за да имаме држава, каде што сите граѓани, независно од вера, религија, нација, ќе живеат заеднички, ќе творат заеднички, ќе соработуваат, ќе имаме соживот, ќе креираме, ќе промовираме, како што беше во поранеш Југославија, братство, единство. И квалитетот, стручноста, квалитетните научници, иноватори, а не само наводници, сега секој втор човек во Македонија, нека ми извинат правите доктори на науки, кој што се има докторска диплома, секој може и најверојатно и да ја купи и така натаму, и некој од нив се и купени или партиски добиене. А на ова држава му треба квалитетни луѓе кои ќе застанат и ќе му кажат на Бугарија и на Европа не може вака. Може така, а нас не заплашуваат цело време со приказната ќе во оставиме назад, па нема да влезете сега во Европа. Немам против. Јас сум како демократ пред се и човек кој што живее долго години во Америка, јас сум проевропски и сакаме да влеземе во Европа. Ама не да влеземе понижени и утре другина, што е најстрашно, ќе ги ставиме сега бугарите во уставо, не е проблем да ги ставиме, сите ќе ги ставиме во уставо ако сакат, но проблемот што утре ќе ти кажи сега ќе ги смениш и како што кажуваат учебниците, ќе ја сменуваш историјата, па после други некои препреки ќе ни поставуваат. Од уставот направивме сарма. Господин Јорго, времето ни заврши за оваа емисија. Сосема за крај би ве запрашал како последно прашање, дали демократи доколку го дојдат еден ден на власт, може да ги променат овие нешта на нашата политичка сцена? Ние се бориме не да дојдеме на власт, ние се бориме да ги тргнеме овие лопови и политички структури кои што се криминални и да дојдат луѓе да ја менаџираат државата, меѓу кои и демократи се разбира, и имаме во Македонија супер квалитетни луѓе кои што за жал се повлечени, потиштени, потурнати и може да ја водат ова држава. Се бориме да дојдеме, да ја менаџираме државата, најквалитетни луѓе да ја менаџираат и се разбира да креираме демократска држава, правна, функционална држава, каде што секој граѓанин ќе има шанса да оди напред, а не да се расправаме 33 години по некој си лажен да промовираме патриотизам, па да не зборувам за редентистите, тие треба да се тргнат настрана, да се неутрализираат, поточно кажано, да се спречат во промовирање на омраза помеѓу нас, поготово помеѓу македонците и албанците, бидејќи јас имам пријатели албанци и живеам во Македонија и има фантастични албанци кои што како јас и други ги изгубиле своите деца, просто кажано во наводници, сите ни заминале во странство. Јас имам 18 внуци, 16 се во странство. Што повеќе да ви кажам? Тоа е мојата мисија, не да дојме да владееме како овие криминални структури, да дојме да ја менеџираме државата и да креираме една за секојаш функционална правна држава за доброто на сите граѓани, за доброто на народот на Македонија. Да живее Македонија, Македонија вечни вековите. Господин Јорго, ви благодарам многу што ни бевте денеска гостин. Се надевам дека повторно ќе се видиме во ова наше студио, а на вас, драги мои, ви благодарам премногу за одвоеното време. Се надевам и верувам дека успеавме да го задржиме вашето ценето внимание и гледајте не во некоја наредна емисија. А доколку ви се допадна ова видео, знаете дека треба да стиснете лайк, сабскрајб и нормално да го споделите ова наше видео за да дојде до што поголема маса на народ.